Градоначалниците на Сарај, Блирин, Беџетина, Чаир, Висарган и упратеник од Изет Меџити, поранешниот гостиварски градоначалник Невзат Бејта и Саранда Имери, кој извршуваше партиската функција секретар за родова рамноправност. Според информациите на Телма, веќе не се членови на председателството на Демократската унија за интеграција. Муса Џафери, кој исто така е дел од така наречената огнена група, според истиот извор, не се наоѓа на листата. Посиноќешниот состанок од централното председателство изразија жалење за одлуката на петте члена на председателството да се самоповлечат. Како што се вели во соопштението, одлука која ја донесоа на состанокот на 1 април, кога одлучија да делуваат како фракција во партијата. По соопштението на ДУИ со писмена реакција излегува и од фракцијата, во која се вели дека од медиумите дознале за состанокот и за одлуките, кои, како што велат, биле донесени на тајна средба и се нестатутарни. Не се само исклучивме, туку го напуштивме состанокот на 1 април, во знак на протест, како резултат на непочитувањето и манипулацијата со партискиот статут. Не бевме поканети на состанокот како членови на председателството, што представува повреда на статутот и законските обврски на органите на партијата. Ваквото раководење со партиското тело е самоволно и недемократско. Членовите на председателството ги избира Генералниот совет и само тој може да ги разрешува истите, според законски процедури. Бараме да престане манипулирањето на јавноста преку зборови, сериозно да се внимава на внатрепартиските несогласувања како резултат на сквернавењето на демократијата, меритократијата и партискиот статут. Новинарот Дестан Јонузи вели дека огнените со тоа што одлучиле дека ќе делуваат како фракција го прекршиле статутот, кој не признава фракција, а тоа значи напуштање на органите на партијата. Според него тие нема да формираат партија, туку ќе го докажуваат легитимитетот на нивната политичка битка. Последната одлука на ДУИ е верификација на изјавата на Амети дадена на 1 април, но овој пат ги помина партиските филтри, па доби зелено светло и од членовите на партиското раководство. Изненадување според мене е што од пет мината исклучени или само исклучени не се појавува името на Муса Џафери. Последните остри изјави на Изет Меџити и обвинувањата кон сопартиците само укажува дека тој ќе продолжи неговата битка со Амети. Но оценувам дека тој и неговата група нема да имат храброст, ниту пак ќе има тенденција да формират политичка партија. Председателството на ДУИ го официализираше изборниот процес во Ограноците, кој ќе се одржи на почетокот на јули.